Еве сме повторно назад после рекламите, навистина имавме доста интересни разговори за време на рекламите. Бисерче, каде започна? Каде застанавме пред да завршиме? Каде застанавме на факултетите, се Елана. За економскиот факултет и менаџментот, дали младите сакаат повеќе да студираат или занает да учат? Па подобро е занает. Подобро занает. Добро. Или и занает и факултет. Па може и тоа и тоа. Може и двете. Жарко, ти што мислиш на оваа тема? Дали е подобро да се има диплома, како што се навративме во наше време кога нашите ни велеле имај си диплома за занает, ќе си научиш. Да, факултетот те дефинира како човек, ако имаш факултет автоматски значи дека вредиш нешто. Па што знам, значи јас пак ќе кажам, тие што бара лист од средина, нели? Усредно, па тие најмногу успеа сега, што не носеа ни ташна. А вие што чекаме факултет, нели, па сега одиме се по процедура, другачи малку патишта одиме. Тие што мислат дека Русија е континент. Така, просто това камион ќе возиш 2500, шеташ. Мислам, има секакви професии, да, мислам дека и тоа е професионалност, јас не влегувам во тоа, меѓутоа денеска борба за мајстор обича да ти поправи нешто, што значи дека такви професии се исто така многу барани. Не можеш со сите со факултет, нели? Професор Така, повелете, доктор, да. Сакам да прашам околу семејството, го спомнавме во првиот дел, Елена го спомна семејството и колку е важна семејната. Мене за факултет не прашува. За факултет не, за вас знаеме што имате завршено. Да, колку семејството влијае врз менталното здравје кај децата? Би кажала 100%. Значи се од семејството. Па да, и у суштина, знаете како има еден многу интересен податок кој што вели дека 75% од расстройствата во адултниот период имаат етиологија во детство. Така што се започнува во детството и дефинитивно ние низ целиот наш живот го носиме детето во нас. Така. Како изгледаат, односно како изгледа првиот преглед кај психијатар? Или проценката кај детскиот психијатар? Знаете како, нема еден, да речем, унифициран концепт, бидејќи се зависи нели и од самиот начин како, да речем, семејството влегува во ординација. И она кое што секако и секогаш го правам е да дадам нели првично фокус на детето, значи детето да го каже тоа кое што нели го мачи. И секако тука земам податоци од нели дали е тука родителот, дали е тука бабата, дедото, независно, оној кој што го придружува детето. И најчесто децата се прилично искрени и они, како да кажам, ви го даваат одговорот можеби тоа кој што е, нели, кој што сушност е. И они откриваат усуштина што го мачи во семејства. И доколку не станува збор, да речам, за едно органско страдание кај деца, најчесто симптомот на детето секогаш е во улога на семејството. Односно зближување на семејството, односно пројавување дека нешто во тоа семејство се случува. Така. А како пак родителите може да направат разлика помеѓу фаза, пример тинејџерска фаза и некој вистински проблем кој бара стручна помош? Така напишав книгата тоа. Да, ето, таман. Да. Значи да, точно. И знаете како? Има стварно она што велите, има развојни, да речам, кризи во семејствата и акцидентални. Стално велам, ако тинејџерот се бунтува, меѓутоа тоа не е премногу често. Тоа е сосема развојно, знаете како? Адолесценцијата значи борба за идентитет. И тоа не е патологија, дури тоа е едно функционално, да речам, растење. Меѓутоа, доколку вашиот адолесцент е многу тивок и не правува ништо, тука се крие симптом. Ако премногу се бунтува, тука е патологија. И знаете како и доколку, јас пак ќе кажам, нели, родителството е нешто што доживотно се учи и доколку нели родителите не се сигурни што се случува, тука сме ние стручните лица да не консултираат. Така. Баш сакав да го напоменам ова како пример, верувам дека ќе биде доста интересно, баш кога читав нели сега депресија кај деца, и јас си мислам, јас никогаш во животот немам видено депресивно дете, затоа што нели мене децата ми се сите среќни, забавни, се нешто прават, ама од друга страна си размислив, јас не знам како изгледа депресија кај дете. Јас не знам како дете ја манифестира депресијата. Кои се оние првични знаци за тоа што, не знам, може јас сум растена во друго време, не се ни зборело толку, меѓутоа денеска гледам дека е се почеста појава. Како родителите, еве сега кои што не гледаат, да
да забележат дека можеби детето пројавува некои знаци на депресија? Има ли нешто што по кое може да се препознае? Прво морам да го пофалам ово што го кажа, ова извънредно, заради тоа што рече јас не знам како изгледа депресија. И тоа е основата, што никој од нас со суштина, нели, ако не е стручен, не познава 100% одредена патологија. И тоа е што депресијата кај децата воопшто не е иста како кај возрастните. Ние очекуваме, знаете, како детето кој е депресивно, дека треба да биде тажни затворена во соба. Меѓутоа, знаете, како децата може да имаат депресија, да бидат опозиционални, хостилни, отфрлачки кон авторитети, да прават една, како да кажам, една дисфорично однесување дома. И тука да лежи депресивно дете за сето тоа. И знаете како, тука е моментот на проценка, повторно ќе кажам на стручно лице, и се она што, знаете како, родителите вистина дека најмногу си ги познаваат сопствените деца. И моментот кога родителот гледа дека детето е различно, тука е моментот кога треба да побара помош. Не треба да чека тој симптом да биде, нели, со месеци, со години, па да побара помош. Него првите промени кога ќе ги види, кои што траат, кои што, знаете како, се гледа кај децата било која симптоматологија кога се јавува, па и ефикасноста. На училиште ќе ви кажа дека можеби постигнува помалку резултати, дека можеби помала концентрација има, дека можеби е помалку заинтересиран. И сите овие податоци на наставниците се релевантни. Ние не треба да им се лутиме на наставниците дека, нели, сега што ми збори за моето дете. Не, наставникот ви предочува дека има промени. Ако тие промени ги забележувате на ниво на семејството, бидејќи, знаете како, они ќе го видат дека детето игра игрици дома и ќе кажат: што оно различно игра игрици. Меѓутоа, играњето игрици никако не е поврзано со афектот и со емоционалните состојби на детето. И заради тоа треба многу да сме внимателни во детска возраст. Супер. Камелија, ајде, мислам дека е време да започнеме со фотографиите, ќе позборуваме малку преку фотографиите и за нашите гледачи, но би сакала да започнеме со Камелија, затоа што спомна, нели, дека има и книга, ние имаме и покана преубава тука за промоција на нејзината книга, меѓутоа преку фотографиите, мислам дека има поканата или не, ако не се лажам, режија, ве молам фотографиите од Камелија. Еве ги, добро, ајде една по друга, па ќе стигнеме и до промоцијата на книгата. Повели, Камелија. Да, ова е мојот цртеж кој што урамен дома и генерално во слободно време гледам да бидам креативна и овој ми е можеби омилен за тоа, нели, го испратив токму него. Има символика за мене голема и на сите луѓе ја топо препорачувам да најдат хоби во ова модерно брзо живење, заради тоа што хобито значи дефокусирање, знаедно. Знаете како, го живате вашето време, се тргате од сите реални проблеми, од сите реални случувања, е баш онака хигиена на душата. Така што топо препорачувам. Ова е мојата ќерка која што ги следи моите чекори. Колку годинки има? Сега на 8 декември полни 4. Супер. Ова сум јас на работа во Систина. Ова е, да речам, просторот каде што, нели, ги примам моите деца таму и каде што се разговарам и пред мене баш, нели, конкретно дете клиент на кое што доста често доаѓаше кај мене и каде што резултатите беа прилично позитивни за семејството. Баш ти убава канцеларијата. Благодарам. Ова е кога бев бремена со синот на Бубамара, во контекст на кога она што се смеевме преска за продавањето, баш беше таа Бубамара. Така што, мислам, почитувам вакви настани, тука и без разлика, нели, на мој 9-ти месец присуствував. Браво. Па така треба да бидат жените, доколку е возможно, нели, активни во текот на бременоста. Така. Ова е моментот дека жена, нели, може да учи, може да работи и може да се грижи за себе. Ајде видиме се една докторка како се сликала така сега со коментарите. Страшно. Ја побарав обезбедување со време. Да. Не, супер, мислам, јас многу почитувам жени кои што си го прават тоа што го сакаат, едноставно без разлика на предрасудите во кои што живеат. Точно. Еве промоцијата. Да. Ајде, ако може повеќе за ова. Значи вака, ова е пригачник, оваа книга ја креирав по инспирација на тоа што, знаете како, работејќи со деца и со семејства, во суштина добив еден прилично увид кој што, нели, го знаев претходно технички, меѓутоа искуството ми го покажа дека адолесценцијата е во суштина една од најголемите кризи во семејствата. Ја тоа стално го велам, тоа е земјотрес во семејствата. И ми се чини дека тука на семејствата им треба најмногу помош, им треба најмногу насоки како да постапуваат со адолесцентот, особено, нели, со модерниот адолесцент, кој што се разликува од тој кога тие биле млади. И овој пригачник го напишав токму за семејствата да им помогне оваа криза да ја надминат, нели, на конструктивен начин
И во прерачникот понудив, знаете како, едни класични, значи не е, да речам, книга Достоевски од, нели, илјадици страни, туку е баш јасен краток прирачник, каде што ставив едни класични сценарија кои што се случуваат во домот, како родителите најчесто реагираат и нели како тоа ги вознемирува децата и нели потоа направив една реконструкција на тие реакции и како би можеле ние на поинаков начин да реагираме за да нашето дете нели не наотфрли во овој кризен период и да имаме еден, да речам, сојуз наместо да бидеме един спротив други. Супер, промоцијата е на 16 декември, како што можам да видам. Од 19 часот во Хотел Хилтон. Дали сме сите поканети, тоа ми е прашањето и гледачите, затоа што сигурно туку имаме компетиција за што имаме покани 16-ца. Ама имаш ти на 16? Не на 8, на 8. А он е на 8, готова. 16 во Куманово. Добро, тоа е премиерата на представата, точно. Не. Добро сме запамтили. Доктор, памти луѓе. Ако ме гледате вакво на сликите, памтам. Браво, Камелија. Точно, да. 12. Супер, одлично. Ова Ова кога се мажев. А па гледам дека со црна коса чека, викам да не догледам. Не, можеби сеат таков, не дека нешто ми е посебно различна косата, ми препоставам од светлата. Добро. Можеби нијанса потемна, како секоја жена што менува коса, меѓутоа ова ми е фотографија од мојата свадба. Така. И ова е фотографија на детето во мене. Инаку Камелија име на цвеќе. Да, знам. И тоа е љубовта на мајка ми. А ова е кога се породив со синот, тука дојде керкичката, и ние си одиме од Сестина. Од болницата каде што работите. Да. Добро, да, супер, ова се неколку фотографии. Значи, уште еднаш да кажем, имате промоција за водич на родители, нешто кое што ете верувам дека многу родители во овој момент не гледаат и дека можат да дојдат. Вели умешност на справување со предизвиците на тинејџерството, доколку мислите дека е тоа за вас и доколку можеби сакате малку подлабоко да ги разберете вашите деца кои што се во онаа најкритична фаза од животот, нели кога сте тинејџери, слободно дојдете на оваа промоција и купете си оваа книга Оригами, така се вика? Да. Оригами, супер. Ајде да одиме со фотографиите на Елена Режија, да видиме што ни подготви Елена, какви фотографии од неа, па да ја запознаеме малку подобро преку фотографиите. Повели Елена. Ова е слика од бендот. Ова е цела фамилија, Бумбари бенд. Добра, супер. Тоа е татко ми, чичко ми и братучет. Фотографијата, добро. Фамилиарна, така, фамилиарна спомена. Режија полека. Вратете назад или не може? Може, Ева нашата пат од Макфест. Преубава фотографија, целата сценографија, начинот на кој што изгледаш. Супер. Ова е една магична фотографија која успеа да ја долови Мартин Кангалов. Навистина, тоа беше еден многу посебен момент и доживување. Отиде ли на Facebook фотографијата Да. и на Instagram? Нормално. Супер, одиме следна. Исто така, како што каже и докторка Камелија, и јас по слободно време сакам да Црташ. цртам. Што убаво. Така да ова е мојот прв цртеж од каде што одам така во слободно време во Штип да... Тоа е кај тебе дома или? Не, тоа е во работилница. Аха. Да, Што се најчесто соби- сакаш да црташ? Па, немам некоја преференција, но... Тоа што ќе ми дојде. Да. Како се чувствувам во моментот? Супер, тоа е најважно. Следна. Ова е слика на дел од мојот настап во Америка, каде што освоив второ место. Имав покана за да настапувам во Dimena Center of Classical Music во Нью Йорк. И ова е тоа. Кога е тоа? Оваа година беше? Не, во 2022 година, Супер. кога ја представив Македонија. Браво. Тука? Исто така, во Нью Йорк. И ова е дел од мојот тим кој што секогаш се грижи за мојот изглед, за Кој тимот? мојата Дај да видиме шминка кои и се овие две сакам- дами до тебе. Драгана Мејкап, која што цело време е достапна за мене. Искрено многу голема благодарност до неа. И Софија, мојата другарка, исто така и таа шминка и И денеска ли се на И шминка денеска, на
Супер, пребаво изгледаш инаку. во 5 часот за да ме спреми за емисија. Види, тоа не е лесна работа, затоа мора да ги поздравиме и да знаат дека завршиле одлична работа, инаку фустанот премногу ми се допаѓа. Фустанот Елена Лука, навистина многу им благодарам. Прв пат соработувам со нив и навистина се кога влегов во нивното ателје, навистина се чувствував добродојдено. Ми помогна во изборот на гардероба и навистина фантастично се вклопуваше и со песната и со сцената и некако добив самодоверба која што ја немам во голем период од... Нема добра жена која ќе се види во огледало, која ќе види како изгледа, или нашминкана, со коса, со фустан. Тоа е тоа што го доживеав на Макфесту. Те посакам цел живот да ти биде така. Благодарам. Да имаш само многу самодоверба, никогаш да не ти паѓа самодовербата. Тоа се гради со текот на времето, се гради, не се грижи. Ќе бидеш самоуверена, што повеќе настапи и самодовербата сама ќе си дојде. Така. Може со Жарко? Да, него го чувавме за крај, ајде да видиме што ни Да ги видиме фотографиите на Жарко. Уј. Добро почнавме. Најскупо го пуштил. Имаше прв да го пуштите него, бе. Најскапа. Ова за крај се чува као... Да, бе, режија. Да, не прва. Ајде, Што да зборуваме. кажам, па? Се кажам. Режија викати на крај ќе ја пуштат уште еднаш. Ако да. Но ова е фотографија со еден наш познат инфлуенсер. Да, што има инфлуенса и ден денес. Каде сте сликани? Ајде малку дај позадина на Прво, кога? Видете, ова. Кога е сликан? Кога? Ова е баш за 8 март, на празникот на жената. Кај го прославивте, заедно бевте? Па така, во една, како да кажам, Интимна атмосфера? интимна атмосфера, не може поинаку. Во Па се гледа вака блиски гушно да Да, го нормално. инкогнито. Си подаривте ли нешто? Па Свеќи. си подаривме само едно добро расположение и убаво поминато време. Испивме по некоја чаша вино, некој коктел. Тој пиеше коктел со јаготка горе. Јас пиев само обично вино. А кај е сликано ова? Тоа е сликано кај катедралата, имаше еден ресторан. Не мислев дали е кај нас или е во Будимпешта. Не, во Будимпешта, да. Добро, не знам од кога е сега. Да, во Будимпешта бев случајно таму отиден на прошетка за викенд. Аха. И иако јас долго време не го имитирам, се сретнавме, имавме доста интересни разговори, Случајно се доста сретнавте? теми. Па ништо не е случајно во животот. Ама сега гледаш, ти вадам сега зборови со клешти, значи кажи не интересира, си пишевте, не мислев си до пишевте. преска дека на мене ми треба обезбедување, а на него му треба, да. се сменија работите. Се сменија работите. Да видиме со кој политичар следно има слика. Има. И чека, он ти рече, например, ај сега изимитираме јас да слушнам, да видам, значи кажи. Како не ми... Па тој беше, он се следил од мене. Еве сега моментално се следи. Значи сега не следат во Будимпешта, сакаш да кажеш, не Па гледаат. што мислиш? Па да, се е следало. Па поздрави го другари се Со него сега, сме како ајде. да не следам. Го поздравуваме. Па ќе да. пазевме поише што збориме без крај. Ама од сега почна ова да се снима. Сега велики брат Safe City почна да функционира од сега. Big Brother. Така што да ми кажа дека одлично го имитирам. Аха, Ми задоволен е, добро. Да, вика симпатично во фај што одлично ме имитираш. Ми чека и заедно го имитираш. Да. Добро. Некам со раката на срце кој ќе стави вака, да, тогаш дефинитивно ваше. Браво, браво. Така виж. И за многу други работи зборевме, кој му е омилен актер, да речеме, него... Освен ти, например. Толку. Друго... Другите се Пред Ванчо Петрушевски, едно и друго на тоа. Добро, ова кај е сега? Што нема политичар тука, врати режија. Ова е... да многу брзо. Да, ова во тие... Не, чекаме друга. Да, ајде режија друга. Ова е веќе... Тука сум во КПГТ театарот сликан. Тоа е театар кај што работев во Белград година дена, спремав 3-4 представи со Љубиша Ристиќ, инаку доста добар југословенски режисер. И ова е дел од надвор од театарот. Таму се играат представи, иако изгледаат како рушевини, нели? Нема сцена официјално, сепак ги прават представите и таму. И е доста автентично.
Еви овој мотор што е тука е исто така од времето на Југославија и На порано. Тито? На Тито, точно. Уште еден инфлуенсер. Се сакам. Целата приказна за тоа како стигна тука и што се случувало пред сликата да биде сликана. Се сакам. Тука Ајде. готвевме пица заедно, така беше кулинарско кумановска шоу линија. по кумановска линија, македонска пица или кумановска. Тогаш и ова беше правено видео уште многу поодамно, пред тој да биде инфлуенсер сега со песнава што излезе. А во контекст е фотографијата, затоа што целата кампања моја за настапот кој што е на 8 декември е поради таа песна која што знаеме како хит испадна и кај младите, а и кај возрастните. Така што ете тој ми даде една инспирација и јас направив таква песна од истата продукција на Ѓунеш Билали во кумановската населба Средорек. Сака да ме удостојат и мене со една таква песна. И ми направија исто. Сега не е толку голем хит, нели, како познатиот хит на овој господин. Меѓутоа, исто така е добро за најава и може да исто така да се. Ама волку хитови и слики нема господинов како тебе. Да. Сега веќе ова доаѓаме на еден момент кај што сега да го покажем и нашата сериозна страна. Ај баш да видим. Иако за Рамбо Амадеус не може нешто сериозно да се каже, тој самиот како човек не е таков. Ова е сликано во 1 на 1, кај што учествував 2 години, 2 сезони и најдраг гост кој што поминал таму ми бил тој, пошто мене тој ми е, како да кажем, некоја личност која што како и секој што има, некој што му се восхитува и тој за мене е првиот и стендап комичар кај нас, пошто тој во оние паузи меѓу песните кои што ги прави секогаш знае да каже нешто креативно и интересно. И мислам дека малку да имав став како него повеќе, што се однесува кон публиката кога настапува и се, можда би бил и уште 5 пати подобро тоа што го правам. Ама и не, смен си овдека, например, на претходните не беше толку насмеан. Да, па дека уште еден инфлуенсер, ова со инфлуенсери само имамо категорија, да ова е Драги Црни, што познат тиктокер, знаете, од Лесковац, тојаш бевме на пат таму малце и се сретнав со него. И така за мене е интересна личност која што го следат доста, нели, интерес затоа што е природен и се однесува онака, тој не ни знае дека го снимаат или Да. дека глуми, а би бил природен актер, најприроден од сите. Да кажеме да го ставиш во филм, да е некој професионалец. Ова е моето куче, како кучето мое, се вика Геджо, од српски јазовичар. Тука сум го пратил да прими пратка пред избори која ги носат. Од За тему. да не излегувам. Јас не од тему, вие што се... Само не е задоволен, пошто се жали пенкало само имало и тефтерче. А ништо заедно. Не, а Локо ми порано вика дава на времето. Вика боле беше. Ова во кампања нешто да не е. Да, па до кампања Да. тоа ќе го пуштам, знаеш, да не отварам јас и они му дават и он ми го носи, знаеш. Ке се ето Да не го слика дека зима нешто од друга партија. Да. И што имаше упалјач пенкало, Упалјач лифтерче? пенкало и него и само ми го пуштала каде земи си го, знаеш. Порано имаше Нема Локо ништо ми да. дава на времето, ама тоа беше друго време. Така да, интересно ова е Да куче. се гледа дека не му е покеј. Еве одрежи уште еднаш. Значи нешто си пропуштил да кажеш за фотографијата. Да, па Затоа ја пуштаат пак. па све кажав, само ми кажа и тоа дека Така што е со прстот што покажуваш? па тоа е тоа. Шумат одрежи. Дека тука сме како Fight Club. Филмот што е уствари. Не се знае кој е кој, дали е една личност уствари се тоа. А тука покажувам така, нели? Не сум јас. Дека сме едно Мајца исто. дека сте. А ми кажа дека Будимпешта ми сподели дека ја прават сега по урнек на Скопје 2014. И ми кажа малку да останеше секоја што треба од тогаш, да беше се онака за 10 години, вика, еве сега Драчево ќе беше како Будимпешта. Но викам, тоа е, викам сега, знаеш. Живот. Менталитетот не е, викам, барок. На тоа да се вадиме на менталитетот. Добро, имаме видео така, имаме режија тонско парче од Жаре. Ајде да го пуштиме и тоа. Ако може, режија, ако не. Тој е рекламен спот, всушност, што Ајде да е видиме. за За стендапот? стендапот на 8. А ја мислев од Будимпешта да немаше честитка, ама добро.
Нема тонско. Тоа е Од хитот. од хитот, од истата продукција што го правеше, само што таа песна на Максим нема спот, мојот доби спот. Еве, ако може би слуша, може да се јави кај нас, можеме и да го направиме. Спот некој имам. Екипа? Сериозна продукција имаш. Да, па еве, гледате, тоа е све во тој контекст. И така, ќе видиме како ќе помине тој настап. Така. Ще гледаме на 8 декември, понеделник. На 8 декември во 8:30. Да. Карти има на друга страна. Мислам дека доста отидоат картите во меѓувреме, меѓутоа немам некоја евиденција, па сигурно може имало и уште малце, да. Добро, еве да ги поканиме гледачите доколку има уште карти да се купат и да се Сега. видиме во понеделник. Па и ја и Бисара немаме карти, треба ни даш. Да, обавезно, тоа сега онака по завршување, во Плико и директно Камелија на ни даде покана за промоција, сега ти да ни дадеш покана за вакво. Да, за стендап. секако. И Елена да ни даде покана за некоја свирка да дојдеме. За 31 во Италија. Во Италија, да, може. Добро, Режија, ви благодарам многу. Дали може само, мислам дека имаме време, Елена, дали ќе можеш едно ливче да се земеш од тука? Било кој, имаме 3 ливчиња, тоа се така некои интересни прашања, пода им таму да се земат по едно. Чисто еве вака само за самиот крај да видиме како размислувате еве вака на некои теми кои што можеби не ги отворивме и не се поставија некои прашања, така по животни интересни, па да видиме во интересни ситуации како би се снашле. Би сакала еве можеби со Камелија да почнеме, затоа што некако ми се насмеа сладко на прашањето. Што е прашањето прво? Ако ти дадат подарок, што не ти се допаѓа, дали ќе го чуваш за да го дадеш на некој друг или сепак ќе му најдеш примена? Морам да бидам искрена дека од кога ми се родија децата, Постојано добивам такви подароци. они наоѓаат примена. Од претходно стварно се трудам да му најдам примена, али ми е улесно сега што имаат они одма практични решенија. Не го даваш на некој друг да си го чуваш, па може ќе одиш негде па да се најде? Да се најде. Па најискрено не. Браво. Децата наоѓаат прима. Децата сега, да, Мелиси одма му наоѓа решение. Одма. Значи секој подарок е добре дојден. И тој што ми се допаѓа ми го зима, не само тој што не ми се допаѓа. Така што генерално сега подароците веќе не ни завршуваат кај мене, завршуваат кај неза. Супер, браво. Елена, што ти се падна тебе? На сцена си треба да имаш јавен настап, но заборави што треба да кажеш. Како ќе се снајдеш? Па, ќе се насмеам само и толку. Тоа ме интересира еве сега. Ти како ќе се снајдеш? 21 година, ај сега да речем имаш 40 па си прошла. Како би се snашла? Па, Ќе импровизираш? ќе импровизирам или само ќе се насмеам толку. Или ќе кажем чао, толку. Толку ќе се спуштиш од себе. Добро, ти благодарам. Ајде Жаре да видиме што му се падна. Кога некој ти праќа гласовна порака од 3 минути, ја слушаш цела порака или ја прескокнуваш? Баш ме интересира. А замисли да е 3 страни текст. Боле 3 минути гласовна порака. Да, А башка има и тоа за убрзување. Да, мојата омилена. На колку беше? 1,5? На 1,5 или на 2 не можам да разберам, на 1,5. Да, тоа може тогаш брдо кој ќе слуша звучи како стюардеса во авион кога збори. На убрзано. Ама да, може, мислам јас праќам гласовни пораки исто така користам. Па Нормално. не можам секогаш да читам Не. и само ќе кажам така што многу ми е поефикасно. И така можам и да им зборувам и како разни гласови што ги имитирам, така што многу ми е попрактично. Браво. Некој ще се јавам како Пендаровски, некојаш како Готово, супер, да, ви благодарам многу, мислам да и ве завршивме, официјално ми кажаа дека времето не е завршено, сакам да ви се заблагодарам на сите тројца за гостувањето, влака баш имавме петачки убава енергија, Елена ти благодарам многу, ти посакувам се најдобро и да се видиме повторно во некоја следна прилика. Жаре, ти благодарам и на тебе, се гледаме понеделник, Се кај тебе гледаме. во 20 часот. во 8:30, 20:30. Во 23, добро, ние порано ќе дојдеме. Празнично ќе работам, што ќе правам. Па сега и ние работиме, што е тоа. Камелија, ти благодарам многу и на тебе. Продолжи да се бидеш таква каква што си и да се видиме повторно и со тебе за брзо за нешто ново. Ама ќе се видиме и на промоција. И на 16. Ете така.